Во текот на вчерашниот ден, во доцните попладневни часови, до Центарот за управување со кризи стигна пријава од загрижен граѓанин кој што не извести дека на средината на мостот над Маркова река пред населбата Драчево, во првиот дел од мостот, постои голема дупка која што претставува опасност за безбедноста на возилата кои што се движат по овој мост. Од страна на Центарот за управување со кризи, веднаш е известена јавното претпријатие Улици и патишта на град Скопје, контакт лицето со градоначалникот на општина Кисела Вода, контакт лицето со градоначалникот на град Скопје, како и Министерството за внатрешни работи. Од страна на Улици и патишта, доцна попладне во текот на вчерашниот ден, оваа дупка е обележана. Но оваа дупка претставува опасност самата по себе, доколку некое тешко товарно возило или некој автобус згазне врз неа. Но истата оваа дупка, верувам дека ја нарушува статиката на мостот, а со тоа и неговата безбедност. Токму од тие причини, Центарот за управување со кризи апелира до надлежните институции итно да преземат соодветни дејствија со кои што ќе го обезбедат овој мост и ќе ја гарантират безбедноста на граѓаните. Како што во повеќе наврати истакнуваме, за нас од Центарот за управување со кризи, на прво место секогаш е безбедноста на граѓаните. Центарот за управување со кризи ги повикува сите граѓани кои што ќе забележат било каква опасност која може да го загрози нивниот живот или здравје, да ја пријават на бесплатниот телефонски број 112, а понатаму ЦУК ќе ги преземе сите неопходни дејствија. Како што во многу наврати повторуваме, за нас од ЦУК безбедноста на граѓаните секогаш е на прво место. Safety first. А токму оваа дупка, која што се наоѓа на средината на мостот, ја загрозува безбедноста на граѓаните. Safety first.